Непознати сторители провалиле во плевната на 52-годишен жител на долнореканското село Жировница, откако го скршиле катинарот, одзеле една крава и побегнале. Вредноста на одземеното се проценува на околу 90.000 денари. Полицијата извршила увид и работи на расчистување на случајот. Кражба се случила и на фудбалското игралиште во гостиварското село Равен. Одземени се околу 350 метри заштитна метална ограда и метални плочки од кабините. Се превземаат мерки за откривање на сторителите. Од секторот за внатрешни работи Тетово информираат и за две сообраќајни несреќи. Едната се случила во Тетовска Палатица, кога 22-годишен возач на Мерцедес удрил во 76-годишен велосипедист. Повредениот со тешки телесни повреди итно е префрлен на скопските клиники. Втората сообраќајна несреќа се случила на улица Радован Цониќ во Тетово. Моторцикал управуван од 27-годишен жител на Желино удрил во 29-годишен пешак од Теарце. Двајцата се здобиле со повреди, а по укажаната помош во тетовската болница се пуштени на домашно лекување. Полицијата извршила увид и работи на расчистување на двата случаја.